Знаете зошто го сакам YouTube-от? Затоа што е многу спонтан. Камерманот не знае дека треба да иде наназад. Значи, ако не одиш побрзо наназад, може да ти отиде целата плата. Пази, во скали, минус. Ама Значи, затоа, дечки, YouTube-от е многу непредвидлив, многу интересен, многу спонтан. А јас и Мандар, кога ќе се споиме, сме уште поспонтани. Се наоѓаме повторно во Охрид, продолжува оваа летна авантура, односно летен хајп. Малку касниме, 20 минути касниме. 25. 25. Што ќе правиме денес? Ај ти кажи. Денеска правиме нов челендж заедно со Адастра, кој ќе направи највеќе склекови во рок од 60 секунди, но има еден кеч, тоа е Ќе имате 20 кила врз грб како тек. Ние ќе внимаваме тој тек да не падне. За 60 секунди кој ќе направи највеќе добива 100 евра. Овој предизвик е поддржан од Адастра, од Натура Терапи. Денес ќе се пијат сокчиња, луѓето се веќе спремни на плоштадот и мислам дека не треба. Вистина, вистина. Мислам дека не треба да должиме, туку да одиме таму, единствено како специјалност, ова е апсолутно на Мандар и Мандар ќе биде денеска судија. Само има еден проблем. Мандар е повреден и забрането му е да прави склекови. Почна да се жали. Меѓутоа, ќе гледам да направиме неколку за да објасниме колку, како, што и што е правилно, што ќе се брои, а што нема да се брои. Да, да, да. Скопјанишчана го испие езерото. Не можам више со овој Стефан, брат. Ајде. Има 200 луѓе, уште не сме стигнали. Е, Не, не, ќе ме убиеш. Шо правиш? Кај идеш? Е, тука вас ве чекав. Нас те чекаш, ајде. Ова е Марко. Марко ќе ни објасни што ќе правиме. Чекај, ма видете што сте направиле. Дојди, дојди, дојди. Па ова е, драги гледачи, ова е светски изгледа, а? Апсолутно. Што ќе правиме? Ништо, сега правите челендж. Правиме. Мислам, вие, Охрид, еве, нека сврти камерата да види, ве чекаат со нетрпение и мислам дека сега ќе направиме нешто дупло подобро од она што беше. Предлагам вака сега да започнеме од негде, а тоа е да си земеме сокче прво. Ова слушав дека давало сила, така да Многу се организирани, ми се свиѓа. Ќе пробам пред да демонстрирам. Тераме до 8:20, зашто малце касневме. Кој ќе направи најмногу склекови во рок од 60 секунди, добива 100 евра. И ова е тежок, бе, брат. Прво, не ми го стави. Не ти го Шо е склек? Правилен склек. Не е ова, не е ова. Значи, правилен склек ви е ова, до доле, до горе, лактите заклучени. Многу е детален. Океј? Ајде да направиш два. Ајде. Значи, ќе ги правите полека вака за да не ви паѓа тегот. Тоа е тоа. Адастра челендж може да започне. Го имаме и првиот натпреварувач кој што веднаш почна ни кажува како треба и да не треба. Гледам стрит воркаут. Да. Вежбаш? Вежбам. Колку? Па 2 години. Колку склекови можеш да направиш без килажа? Па 30 до 40. Спремен? Па да. Ајде, има 60 секунди. Ајде. Тераш. Еден, два, три. 27. Седум, убаво прави ги. 27. Секоја чест, мајсторе, секоја чест. Им тргна билдерски малце на почеток. Тргна малку. Освежи се, чичо. Како се викаш? Дарко. Од кај ни доаѓаш? Струга. Да ти дам еден хинт само, Ајде. да не се повредиш. Извади го саатот. Браво, Мандар, браво, Мандар, аплауз и коментар сите. Ајде, гао, браво, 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 браво. Три, два, еден, старт. Два, три, до доле, до доле, четири. Четири. 18, спуштај. Тешко, а? Повели, сокче. Освежи се. Повели да те освежи. Од кај ни доаѓаш? Од Скопје, од Титан Про. Од Титан Про, мајсторе, значи имаме тука можеби фаворит? Па не знам, ќе видиме. Знаеш дека Мартин, ако го избрукаш, нема да се вратиш. Знам. Што претставува 8 септември? Ден кога Македонија станала независна. Добро. А 2 август? 2 август, Илинденско востание. Инаку Титан Про и Мартин ги учи своите борци на овие суштински работи кои што се многу битни за нас македонците. Ајде, брато, старт. Ајде. Еден, два, три. Ајде, ајде, ајде. 29. 29. Имаш 30, Ајде. 30. Ништо, добар си, добар си. Дај таму аплауз на брато. Колку ќе направиш ти? Можам многу. Колку ќе направиш? А колку она? Може да фатам колку е тешко? 20 кила. Брато, колку кила имаш ти? 50. Пола од тебе. Ај. Еден, не, еден, ето, два, три, четири. Брои се 30. 30! Одмори горе, одмори горе. Имаш време, уште 25 секунди. Одмори горе. Браво, мајсторе. Ајмо! 30 и... Ау! Па, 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 па! Земи сокче, брат. Овој професионален лидер, браво, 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 браво. Кристијан Кузмановски до сега е лидерот во овие десетина минути, само што започнавме, значи бројката се качи на 30. Е, ова значи поговорката да не ја судите книгата by its cover, значи не ја судите книгата по корицата. Е, па, Чичо, добро, идете вие у теретана и понатака. Што требаше да значи ова? Повели. А? Дојде, брато. Вежбаш? Да. Теретана? Да. Само што излезе трици за теретаната, треба да го обелиш образот. Свесен си? Не. Ќе го обелеме, немој га. Еден, два, три. 34. Ќе оброиме. Уште едно? Готово, 60, крај. Крај, мајсторе. Браво, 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 браво. Е, вака се обелува теретаната. Дојди, дојди да му ја видиме фацичката. Пази. Сега што ќе изјавите? Да ги споредиме килажите на двајцата и ќе споредиме. Мајсторе, ти лапе стави, ќе го споредува килажи. Убавината на спортот и на вежбањето и на здравиот начин на живеење е тоа што не тера да си ги поместуваме сопствените граници. Браво, Мандаре. Го читам. Мандаре, мојот ChatGPT. Ти? 33 е врвот, што мислиш? Не можам да кажам. 40-ката си. Ајде, Чичо. 40-ка! Ајде! Ѓокот! Ајде, еден, два, до крај, три, до крај, четири, пет. 35. Ајде, не, не, 37 уште. 37, имаме нов рекорд до сега. Браво за братот. Дали сте спремни пред вашиот син да направите резултат? Или многу пиво се пие? Така? И јас сум истиот, што? Ама затоа пијте ги производите на Адастра и ќе правите склекови. Кој е спремен? Ау. Е, ова више ми се свиѓа. Ау, дојди, ова више стрит воркаут. Застани овде. Се гледа. Се гледа стрит воркаут, се приметува. Сите заедно. Да застаниме. Ајде. Кој е најболе? Ја! Тоа е тоа, тоа е тоа, брат. Ајде да се такмичиме, Стефан. Колку очекуваш да направиш? За една минута? Една минута. Повеќе од 60. Еден, два. 41. Тоа е тоа, готово. Браво, мајсторе. Имаме првата 40-ка за денеска. 20 кила се, 20 Браво, кила. Мартин, браво, Мартин. 41, ова сокче е за тебе од Адастра. Седиш тука, чекаш, доколку никој не направи повеќе од тебе, зимаш 100 евра. Е, па луѓе, остануваат уште само 20 минути. Ми се свиѓа што има волку вежбачи. Добро е. Инаку во моментов имаме интересна кампања заедно со Адастри Натура Терапи, поврзана со овој Нутри Шейк. Можете да го купите од сите нивни продажни места, ако сте во Охрид можете и во Тамаро, а што е интересно, покрај тоа што купувате здрав производ, имате замена за оброк, полн со позитивни нутритивни вредности, можете да најдете и златен ваучер и да добиете 500 евра. Затоа, купете го овој Нутри Шейк и со среќа. Почна се жали, почна се жали. Колку ми давате ја да направам? Пет. А? 10. И ова тешко е, бе, брат. Три, три, два, еден, старт. Еден, два, три. 15. Чекајте! Бројте, бројте! Не викај! Е, 16. 17. 18. Ајде, ајде. 20, толку? 20, доста се. Они секунди ти броја. Ај сега ти. Погоди, 20. Ај сега ти. Ајде. Колку ќе направи Мандар? 10. 40. 10. Три, два, еден, старт. Еден, два, три, четири. Девет, што ти е веќе? 40. Еден, два и три, четири, пет, шест, уште. Седум, осум, девет. 50, ај, доста ти е. Ле, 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 ле. Леле, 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 леле. Имаме специфична ситуација сега. Добро. Дали смее Мандер да дојде да ја добие наградата? Значи, знаеш дека Мандер за 100 евра, ако треба ќе трча 500 километри. На веги ќе ги направам. Не знам, еве нека имаме уште двајца претставници да направиме малце. Да нади Мандер, можам да кажам. А уште можеше Мандер? Да. Мислам, не мораше толку да се покажеш. А што правиме со оваа ситуација? Сега не се важи, он е од тимот на Адастра. Добро. Ако ја да им дам поттик. Добро. Ајде, следен. Остануваат уште само 15 минути да видиме кој ќе биде вториот добитник на овој Адастра предизвик и можеме да ви најавиме со Мандер дека во текот на годината може да очекувате повеќе вакви активности. Не само во Охрид, низ цела Македонија, низ сите градови. Затоа користете ги суплементите на Адастра и обавезително да се спремите појако, затоа што следуваат поекстремни предизвици. Абе, вежбајте, тоа сакаше да каже. Еден збор, вежбајте. Ова значи и за мене. Како се викаш? Јанко. Јанко, од кај си? Од овде, од Охрид. Од Охрид? Да. А, о, ти си малце пивнат. Пивнат сум, да. Така. Фукнав две пива, некој цигаре. Добро, со две пива, како? Тоа е за сила, чичо. Абе, да. Ај, после ќе ти даде протеински сок. Ле, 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 ле. Ова беше топло ми е нешто. Ова го чекаше цел живот, брато. Цел Падни живот. Доле. Ајде, брат. Брато, 41 ти е до сега рекордот. Чекај, малце. Кумот? Кумот, да. Значи, падни кум доле. Против кум сега ќе идете. Ајде. Да му ги земеш парите на кумот. Падни доле. Доле, доле. Три, два, еден, старт. Еден. Еден, два, три, до крај четири, пет, шест, браво, седум, осум. Секунди, 40! 41, ајде за кумот! 42! Браво! Уште еден, уште еден, уште еден. Идеш! 43, идеш, 10 секунди, 43. Ајде! 44, уште еден, 5 секунди имаш. Браво, мајсторе, 40, браво! Ле, ле, ле. Еве ти, чичо, да си здрав и жив. Застани тука, 44. Како беше? Па, брат, не беше лошо. А? Не беше лошо. Кај вежбаш? Надвор вежбам. Надвор? Стрит воркаут. Стрит воркаут, 44. Дали ова ти од Адастра, повели? Дали Пиши, Јанко, еден имаш. Кумов ги изгуби, дали ќе ги делите? Сега кој му влеземе ондека? Коктели. Ај, чао, брат, теретам. Гледате дека луѓето што највише вежбаат, не се теретанџи и најчесто се кафански луѓе. Види, во принцип, поентата е да се најде вистинскиот баланс. И тоа е тоа. Така е, значи се е дел од балансирана исхрана. 44 е до сега рекордот. Имаме само уште 9 минути. Чекај, бе, кај отиде, кај отиде? Кажи здраво. Здраво. Јас сум Стефан. Како? Стефан. Зашто ми го крадеш името? Да се запознаеме сакам. Те поштовам. Здраво, да се запознаеме. Како иде животот? Убаво. И што има ново кај тебе? Ништо, ево, в кафана седевме до сега. Како? Мој беше правеа до сега склекој, ме натера и јас да правам. Добро. И ај ќе се пробам. Кој ќе го поздравиш од странство? Од странство немам некој за поздравување, овие што се тука, другари, бе, можам да ги поздравам. Диаспората, бе, некој? Диаспора. Кажи да донира. Па нека донира, ако имаат пари, ние тука немаме. Три, два, еден, старт. Еден, два, заклучај лакти. Браво. Уште колку време? 10 секунди. Доста, ќе се повредиш, ќе се повредиш. Секоја чест, брато. Поздрав до кумовите. Така. Здраво. It's 44. Where are you from? English. English, where are you from? I'm from Turkey. Turkey. Yeah. The last time, the guy from Italia won the contest. Oh, and yeah? Now I'm Turkish. It's the same. It's exactly the same thing. He came in in the last minute, took the prize and went. You work out? Yeah, sometimes. Sometimes. Yeah. 44 is the number. Okay. You can make 45? Let's try. Let's try. Go. Three, two, one, go. Еден, два, три. Go all the way. 43. This is it, this is it. Go all the way up. 10 seconds. Go all the way. You can? You cannot. Oh, my friend. So close, so close, so close. О, за малце ќе се десеше истото како прошлиот пат. Колку време имаме? Имаме уште 2 минути, така? Имаме само уште 2 минути, луѓе. Ако се десеше ова, 43, рекордот до сега е 44. Останува уште само 1 минута. Го имаме последниот натпреварувач, поштовање, кој што се вика како и презиме? Александар Христовски. Од кај ни доаѓаш? Од Битола. Ќе пробам. Ти си последниот и имаш последна шанса за да победиш. Ќе пробаме, се надевам. Брату, вака сега да имаш поголема мотивација, ќе ја ставиме тука до тебе. Значи, ја гледаш, кај е рекордерот? Дали си исплашен во моментов? Не, брат. Не? Заш? Па, делува на спремен. А, брат, ако си освоит, брат, сега тоа е негови биле парите, брат. Тоа е Не се замарај пред, брат. Се задржи, браво, мајстор. Е, па, гледај ги и ти, може да бидат твои. Александар, спремен? Може. Три, два, еден, старт! Еден, два, до крај лактите, три, не, четири. Пет. 38! Колку е? А, еве го победникот! Дајте му аплауз, луѓе! Овие 100 евра се за тебе. Со здравје да се користат. Ај, фала ти многу. Што би изјавил во овој момент на победа за тебе? Па, брат, не планирав да дојдам, кумов рече, ајде да се пробаме. Стегав пипци ја. Реков, заш да не? 100 евра си победив. Знаеш што е Едно прашање кратко. На што ќе отидат овие 100 евра? И дали, да претпоставам, дали тоа одма ќе бидат? Дефинитивно. Така, ќе ги раситниш по македонски, а? Одма таму в кафана ги раситниш. Може да ти дадам нешто и од мене, да не биде пиво. Да е здрава исхрана. Што му даваме? Даваме Нутришейк. Добро. Може би ќе биде потенцијален добитник на 500 евра. Може да најдеш 500 евра внатре, да знаеш. Што збориш? Да. Шо? Витамин за болки и воспаленија додека вежбаш. И? И ова е витамин С за подобар имунитет. О, екстра, Ова ќе ти треба утре после пиење. Да, да, дефинитивно. Царе, жив здрав, честитки. Да сте живи и здрави. Фала на честа. Купувај ги производите на Адастра и да вежбаш со нив. Стотката кај ти е? Ја зема? А, што мислиш? Да не му е оптен. Фала ти, царе. Јас мислам дека поминавме одлично уште една вечер во Охрид. Како не, како и секогаш, како и секогаш. За да можеме да ги правиме овие работи и да имаме ваква енергија, ни сте потребни вие. На крајот на ова видео, лајк, сабскрајб, пишете коментар како ви изгледа се ова. Благодарност до Адастра и Натура Терапи. Затоа што без нив ова немаше нормално да се одржи. И мене ме интересира, па при крај сме на овој летен подкаст, летен проект, како и да е. Што мислите, каква комбинација бевме јас и Мандар, како поминавме и дали треба да продолжиме? 2000 лајкови на ова видео, продолжуваме со Мандар цела година со контент. Со разни фитнес челенџ. All I wanna do is just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.